Охрид го живее шпицот на туристичката сезона. Градот е полн со гости од сите краеви ширум светот. Исполнети се плажите долж Охридското езеро, угостителските објекти, терасите и кафолињата, а раздвиженост има и низ чаршијата и стариот дел од градот. Јас сум од Турција, се ми се допаѓа тука, добро е езерото, погледот, црквите, тврдината, се е добро. Му препорачувам на секој на два-три дена да дојде тука. На одмор сум во Охрид, многу ми се допаѓа езерото и водата, се е многу чисто, Свети Наум е прекрасно, препорачувам на секој да дојде тука на одмор. Родена сум во Полска, живеам во Франција. Сега само што пристигнав, мислам дека е убаво. Од она што го видов моментално многу ми се допаѓа. Се спуштив со параглајдинг, беше многу забавно. Има интересна понуда. За прв пат сум во Охрид и за прв пат во Македонија. И оваа сезона карактеристично е тоа што најголем дел од посетителите се транзитни или со краток престој од само неколку денови. Со оглед на тоа дека градот се полни со туристи и имаат поголема побарувачка периодов, можам да кажам, на сместување, задоволни сме. Задоволни сме како и ланска година, така и ова. Претежно туристиве сместување го барат од 3 до 5 дена, имат некои што барат и од 8 до 10 дена, али ретки се тие. Претежно можам да кажам од 3 до 5 дена или за викенди. Прогнозите на туристичките работници се целосна исполнетост на капацитетите на брегот на езерото до крајот на август, но и продолжена летна сезона до почетокот на месец октомври. Нина Ритоновска, Сител телевизија.